се зајакнува планинарско-руралниот туризам во Пекчевск. Чистата природа и дополнителните новитети од типот на адреналински и мотопатеки, кои беа воведени како збогатување на туристичката понуда на регионот, придонесува општина Пекчево освен за домашните, се повеќе да биде атрактивна и за странските туристи во делот на планинарството. Во општина Пекчево во последните години условите за планинарски туризам се на доста големо ниво. Имаме бележено повеќе планинарски патеки, а најглавна мислата стандардната маршрута ни е до врвот Кадијица, потоа до врвот Ченгинокале. Имаме бележено една мотопатека од 36 км, потоа хотел Гого во соработка со општина Пекчево и со нас планинарите од Пекчево изработија адреналинска патека и зиплайн стаза, која е единствена од таков вид на Балканот. Со тоа можеме да се пофалиме во општина Пекчево и сето тоа во последните година до две допринесе за голем развој на планинарството во општина Пекчево. Водени од идејата за промоција на обувините на Пекчевско, планинари Кадијица го организираше и првиот меѓународен планинарски марш, марш на кој учествуваа 300 планинари од Македонија, Бугарија и Србија. Дојдоа планинари од цел Балкан, од Бугарија, од Србија имавме, од Босилеград, од Друштвото, и се собравме на врвот Кадијица, на планината Влајна, некој да е околу 300 души планинари имавме, од кои 150 планинари дојдоа од бугарска страна, се искачија, меѓу кои планинарите од Србија, а од наша страна се искачија некаде околу 18 друштва од Македонија. Маршрутата беше 25 км, времето ни се погоди, баш планинарско, шо викаме ние планинарите, ни жеш, ни топло, ни ладно. Овој марш се очекува да биде традиционален со цел продолжување на агендата за развивање на планинарско-руралниот туризам во Пекчевско. Се надеваме дека во иднина ќе омасовиме акцијата и ќе привлечеме поголем број на туристи во општина Пекчево, зашто навистина општина Пекчево има во делот на планинарските спортови што навистина да понуди. Инаку планинарите од Кадијица Пекчево во наредниот период ќе останат фокусирани на своите учества на балканските планинарски маршрути, на кои веќе години наназад се редовни учесници.